Значи, денеска Советот на Општина Струмица имаше својата 29-та седница. На дневен ред беше составен од 11 точки, меѓутоа една беше повлечена со работа за легализација на бесправно изградени објекти, да му се даде уште една шанса на собственикот на легално на бесправно изградениот објект. Како и секогаш најмногу внимание беше посветен на извештајот за работата на јавното предпријатие за комунална дејност Комуналија Струмица за период од 1 до 3 месец 2015 година, кој што советот од 3 часа, 2 часа расправаше по таа точка од дневниот ред. Беа дадени предлози, беа дадени критики, беше и пофален комуналец за своето работење, меѓутоа јас ќе го се задржам него и ќе го пофалам неговото работење, како на менеджерскиот тим, така и на вработените, кои што совесно и безрезервно си ја работат и вршат својата работа. А тоа е подигање на сметот, редовно подигање на сметот од градот и населените места, редовно снабдување со здрава вода за пиење, каде што никаде нема почувствувано во ниту еден момент комуналист да не дистрибуира вода до крајните домакинства. Исто така беше на дневен ред јавното предпријатие паркиралиште Струмица со свои 3 точки, од која едната ќе ја напоменам, директорката даде изјава и даде пояснување дека за Струмица Опенфест покрај редовната можности за паркирање на моторните возила на обележените површини по буливарите во жолтата и црвената зона, покрај редовните активности може да добијат и уште една услуга. Редовните услуги може да добијат уште една услуга, а тоа е дневна карта која што ќе чини 200 денари и ќе се однесува за 14 и 15, односно петок и сабота. Додека за недела на 16 останува паркирањето бесплатно како што беше и досега.